Предложениот дневен ред го ставам на гласање, повикувам да гласаме. Собранието во петок од вечер, како на брза лента, прво го одложи пописот и го прецизира гласањето со отпечаток од прст на локалните избори, а потоа донесе уште 16 закони и уште неколку во прво читање. Но деблокадата на парламентот не дојде по волја и диалог на пратениците, туку по средба на двајца лидери на политички партии. Делот кој што го договоривме за одблокирањето на собранието исто така многу важен. Верувам дека во периодот кој што предстои, навистина ќе имаме по-конформна атмосфера, секој вршејќи се својата улога во општеството, но пред се со одговорност да законодавниот дом биде одблокиран и повеќе да не се случуваат вакви блокади. Тоа што во моментот е закочено во процедурите во парламентот, се согласивме дека треба да биде откочено. Негодувањето на председателот на собранието беше попусто. Сега кршма без кршмар кога се прави, така ќе дојдеме во цајтнот. Зошто избираме пратеници, зошто постои собрание, ако што и кога ќе се изгласа, се договора на лидерски средби. Пратеникот ги представува граѓаните и во собранието одлучува по свое уверување. Оваа одредба, запишана во член 62 од Уставот, не значи ништо во пракса, покажа настаните во и околу парламентот во последните неколку месеци. За доцентот по Уставно право и политички систем Марко Картолица, лидерските средби се во функција на решавање политички кризи, што на краток рок дава резултати, но на долг рок нанесува штета на демократскиот развој на политичкиот систем. Податокот дека одлуките ни се носат од страна на неформални институции, наместо формални политички институции кои што сме ги избрале демократски и од кои очекуваме да бидат центарот на креирање на политиките, одлуките и законите, е веројатно сликовит приказ за граѓаните дека во ова општество немаме владење на право, немаме владење на институции, туку многу повеќе владење на поединци, односно политички лидери. Позитивно според Картолица е што има тренд на намалување на посредништвото на меѓународниот фактор, но одржувањето лидерски средби е порака до институциите дека не треба да се трудат да функционираат професионално, зашто на крајот одлуките доаѓаат од други центри на моќ. Носењето на клучни политички одлуки од неформални институции зад затворени врати, тајно и нетранспарентно, од мала бројка на луѓе, политички лидери на неколку политички партии, многу повеќе дава опис на авторитарен дух, отколку на демократски дух. Многу повеќе веројатно дава опис на нефункционална држава, на поделена држава, па дури и на пропадната држава, наместо на функционална, нормална и досадна демократска држава. И за колегата на Картолица, професорот Александар Спасиновски, кој е поранешен пратеник, лидерските средби се изместување на тежиштето на политичкото одлучување надвор од институциите, што го смета за знак на слабост на конкретната институција, во овој случај собранието. Не ускратувајќи го правото на политичките лидери да разговараат и да носат решенија со кои што ќе се напредат процесите во оваа држава, сметам дека политичките лидери треба да внимаваат на две нешта. Прво, во однос на јавноста и на начинот на кој што се одвиваат таквите лидерски средби, и второ, треба да внимаваат во однос на местото и составот на самите лидерски средби, бидејќи на тој начин, доколку тие се одвиваат во собранието и во присуство на координаторите на пратеничките групи, на тој начин ќе се придонесе да се зајакне и да се унапреди натамошно интегритетот на таа институција. Надвор од професорските кабинети, дел од правниците во улога на пратеници, имаат друго мислење за лидерските средби. Некои ги оправдуваат како повисока цел за доброто на граѓаните, а други дека се стимул и дополнување на политичкиот диалог што се одвива во собранието. Пратеничката од СДСМ Снежана Калеска-Ванчева вели дека најголем дел од отворените прашања се пеглаат на редовните координации кај председателот на парламентот, но и дека лидерските средби како последната се добре дојдени. Едното не може да го субституира другото. Лидерските средби имаат сосема друга димензија и сосема друга потреба, и тоа е најчесто кога навистина доаѓа до ситуација каде што имаме драстично поляризирани политички ставови. И тогаш се тие и пожелни да имаат лидерски средби, за да не за да го заменат собранието, туку за да
се изгради, да се види дали може да има доближување од политички аспект за одредено прашање кое што ете навистина до толку ги поларизира страните. Затим Чо Муцунски, пратеник од ВМРО ДПМН и доцент по римско право, толкувањето на последната лидерска средба како неинституционална не е најсоодветно, бидејќи веќе имало преговори во рамки на собранието кои се уште траат за дел од отворените прашања. Факт е дека во Македонија се има создадена, јас би рекол, поистакната пракса во минатото, посебно во тој период, ако се кажете на преговарање во Пржино, на деинституционално преговарање. Значи, правење на политички договори надвор од институциите и наметнување на решенија во собранието. Тука, во овој случај, има една суштинска разлика. Некогаш, доколку и лидерите на партиите можат да помогнат да го фасилитираат тој диалог, не е на одмет, но секако без да се делегитимира собранието. И мислам дека овој пат имаше сериозна внимателност во таа насока и на крај се дојде до едно разумно решение, посебно поврзано со пописот и со изборниот законник, односно имплементирањето конечно на фингерпринтот над самиот чин на гласање, а што се однесува до другите отворени прашања, повторно ќе напоменам, диалогот ќе се случува во рамките на собранието. Делумно успешно решение за да се спречи поголема политичка криза е оценката на пратеникот од Левица и доцент по право Димитар Апасиев за последниот политички договор од средбата Заев Мицкоски. Тој инаку е против вон институционални преговори. Ние имаме теза дека тие лидерски средби се легитимни доколку се прво во институциите и второ без присуство на странци. Овие услови ги исполнуваше оваа лидерска средба, така што не е проблематично тој аспект, бидејќи ние во минатото сме имале и тајни консултации на Маврово, на викендици, по приватни објекти и така натаму договори кои се кои го делегитимираат институционално поставениот уставен систем. Ова не беше таква и ако гледате по исходот, делумно ја разреши кризата, иако според мене само ја долговлечи, бидејќи со истиот закон за попис, ние повторно ќе имаме проблем во септември. За Апасиев е оправдан и форматот на средбата, само со представници на партија од Македонскиот блок, толкувајќи го како пандан на така наречената тиранска платформа. А токму таквиот формат пак е најголем проблем за опозицијските партии од албанскиот блок. Лидерските се оправдани само ако се во мултиетнички состав и со представници на повеќе парламентарни партии, смета координаторот на претеничката група на Алтернатива и Алијанса за албанците. Кеште е проблем е реал. Нук мунта на шкалон гјит депутетот да мос јапен мендимен е твири пор зато што се пасе што депутетот ја ната че е вотуан. Пропозим лижим по регистрирам, да депутетот е мбајм прѓецин е резултатите регистримите по дъштимите тюре не квадрен лиж вън сте кувендит. Прандај, ждо венди марје, политике, па консултим, пара прак, еда ме удхецит политик, тъ депутет вече јам не кувен, аш не кондаштиме влера демократике да вендит. А што мислат граѓаните на оваа тема? Во неодамнешната анкета на Институтот за демократија прашани да се изјаснат за ставот дека политичките кризи треба да се решаваат во собранието, а не на лидерски средби. 47% рекле дека целосно се согласуваат, а 27% делумно. Со констатацијата дека пратениците се целосно зависни од волјата на лидерите на партиите, пак целосно се согласуваат дури 60% од граѓаните.